Занечиството во нашата држава има долга традиција. Буквално се наоѓаме и во срцето на старата чаршија, каде што на времето се гаева, се негува многу занаети, многу изумреа, меѓутоа се родија некои нови, посовремени и можеби најбарани. Кои сега се најбарани занаети? Младите кон што се насочуваат кога сакаат да бидат занечи? Точно традиционалните занаети обстојуваат на потешко, секако имаме група во која што ги се трудиме да им помогнеме да обстојат колку што можеме. Тоа е групата на традиционални уметнички занаети, кои што исто така функционираат на пазарот, меѓутоа сега се во современото општество се бараат и современите потребни занаети, она што му е неопходно на граѓанинот и кој што се јавува како потреба на пазарот. Значи, во моментот побарувани занаети има особено во градежништвото, затоа што има дефицитарни занаети во тој дел, во електромашинските струки, машинските струки, и токму тие се побарувани и за уписите во средните стручни училишта во учебната 2025-2026. Исто така младите луѓе многу често се одлучуваат да изберат занает, односно да се само вработат во секторот лични услуги. Тоа се фризер, козметичар, нега на раце и тело, и педикир, маникир, како и масажите во тој дел, затоа што козметиката ги опфаќа и масажите. Така да има голем број на занаети кои што се побаруваат и со еден збор може да се каже дека доаѓа времето на занаетчиството. Доаѓа време кога на вистина занаетите ќе си го добијат своето место во општеството и со приходите што ги носат и ќе бидат атрактивни за младите, затоа што помина времето кога сите се трудеа да завршат високо и да влезат на работа во административните канцеларии, да работат администрација. Веќе гледаме промена во свеста кај младите луѓе, затоа што високо образовани млади луѓе со високо образование, со магистратури се враќаат во занаетчискиот сектор и отвараат своји бизниси. Тоа многу не радува, затоа што требаше многу голем период да помине. Можеби самото време си го напри своето, кога баравме, ние се трудевме да допреме до младиот човек, да ги упатиме дека занаетчиството е иднината, затоа што тоа е веќе побарувано занимање на самиот пазар на труд. Како занаетчиска комора на градот, каква е вашата соработка? Веќе споменавте со стручните средни училишта и колку комората им помага во делот на обуки и она што треба навистина професионално да се занимаваат? Имаме одлична соработка со средните стручни училишта, самите секции во нашата комора комуницираат затоа што примаат ученици на практична настава во своите деловни простори. Соработката е на секојдневно ниво и во однос на практичната настава преку година и на феријалната пракса во летниот период. Со донесување на законот за дуално, автоматски се воведе и дуални паралелки, каде што праксата е директно кај самиот работодавач, така да професорите по практична настава директно комуницираат и со работодавачите кои што се во регистарот на ментори и мајстори и кои што ги примаат учениците на пракса. Соработката со средните стручни училишта е долгогодишна на Занаетчиската комора Скопје, која постои 93 години и во изминатиот период сме изградиле линкови со средните стручни училишта, со институциите и особено се радуваме на фактот што настанот отворени денови на занаетчиство, кој што секоја година ја го одржуваме во месец мај пред уписите, април-мај пред уписите во средните стручни училишта, стана наша традиција, каде што сите средни стручни училишта од градот Скопје на едно место ги презентираат струките и профилите на идните ученици во стручните училишта, на деветоделенците и осмоделенците, кои што имаат можност на лице место на штандовите да видат кои профили и струки се нудат во средните стручни училишта и да се запишат во една од нив. Некои остануваат дома со занаетот, некои веќе си одат од државата и може ли да констатираме дека имаме занаетчи кои што навистина можат со својата професија да се наметнат на светскиот пазар? Секако да, има занаетчи кои што растат во однос на успесите и на меѓународно ниво, учествуваат на надпревари, особено од личните услуги струката, односно од фризерот и козметичарот, и учествуваат на меѓународни надпревари, учествуваат на меѓународни семинари кај што добиваат знаење и вештини на меѓународно ниво, следат светски трендови. Тука можеме да кажеме дека
особено и модниот дизајн како индустрија расте и се гради во занечиството, значи многу млади дизајнери се охрабруваат да отворат занечиски бизнис, кој што нели се движат и надвор од Македонија на пазарот. Би сакала да упатам на можноста на младите да дојдат во комората, да ги користат услугите на инфопултот и на пилот инкубаторот, кој што ги развивме во рамките на ИПА проектот. Млади до 29 години кои што и може да добијат информации за отварање на бизнис и да добијат одредени обуки кои што понатаму и би им помогнало како подобро да го водат бизнисот во однос на водење на бизнис, формирање на цена, канвас модел, им помагаме тука да си развијат бизнис модел, да се развиваат како бизнис во иднина, така да еве можност да ги повикаме сите да дојдат во просториите на комората. На почетокот спомена дека навистина изумрени се некои занаети, можеби самото време замре за нив, меѓутоа некои ја продолжија традицијата во делот на филигранството. Мислам дека можеме да се пофалиме со ова занечиство на широко распространето и имаме чувство еве како јавност, како новинари да кажеме дека навистина се заинтересирани младите за филигранството. Да. Пред, можам да кажам, 18 години се отвори филигранската работилница во комората, токму во период кога филигранството беше на работна изумирање како занает. Имаше само 3 мајстори филигранисти во регистарот на мајстори кои што го знаеат тој занает и се потрудивме да го обновиме занаетот со отварање на филигранска работилница со поддршка од Занечиската комора Кобленц и од тогаш се одвиваат обуки за филигран континуирано и се разви програма, верифицирана програма преку Центарот за образование на возрастни, обука за филигран, која што помогна да оформиме млади луѓе на кои што филигранот им стана и не само начин на живот, туку и единствена екзистенција за себе и своето семејство, и кои што екзистираат на пазарот како филигранисти. И се гордееме со овие млади луѓе, тие си отворија свој бизнеси во регистарот на Занечиската комора Скопје и функционираат до ден денеска. Филигранот тие го работат и како традиционален накид, меѓутоа дел од нив метнуваат многу модерни елементи што му даваат додадена вредност и навистина е модерен накид кој што го посакуваат секој млад човек да го има за себе. Така. Како Занечиска комора, навистина веќе во државата обстоите со традиции долги години, меѓутоа сакам да ве прашам соработката со занечиски комори надвор од нашата држава, онаа размена веќе споменавте во вашите одговори дека навистина можат младите занаечи во делот на обуките да се промовираат, да се презентираат, меѓутоа како комора, вашата соработка со другите комори? Секако соработуваме со Занечиската комора Словенија и Занечиската комора од Хрватска. Долги години секако разменуваме искуства, исто така во случај на одредени потребна меѓународна соработка, затоа што тие се секако поразвиени земји од нас и се во Европска унија и ни е потребно меѓународно искуство. Имаме исто соработка и со други занечиски комори, меѓутоа оваа соработка морам да истакнам дека е подолгогодишна и веќе со колегите од коморите постојано комуницираме. Ви благодарам за разговор. Ви благодарам и на вас.